Во овој момент граѓаните и граѓанските здруженија, па и невладините организации имаат собрано многу знаење и многу искуство. И денес овде во Кавадар се разговаравме со здруженијата и пошироко од регионот кои ги акцентираа жешките точки, рече меѓу другото Макрадули во изјава за медиумите. Тој нагласи дека има добри предлози кои Министерството не само што ќе ги ислуша, туку и ќе ги имплементира. На Македонија и треба еден еколошки прибе, еден момент на еколошка правда. Министерството и владата се спремни да влезат во сеопфатна анализа и акција за здрава животна средина, рече тој. Тој потсети дека Министерството има своја задача за оценка на влијанието на сите објекти кои се градат и имаат влијание на животната средина. Тоа е стручна анализа. Ние затекнавме една состојба на издадени дозволи кои ќе бидат предмет на анализа, а оние кои почнуваат да бидат третман на мониторинг согласно европските нормативи исто така ќе бидат цел на нашето истражување. Сметам, рече Макрадули, дека Министерството и владата треба да преземат мерки во врска со загадувањето на Кавадарци, кои што планираме да ги направиме, за да го намалиме аерозагадувањето. Тоа е една постојана борба која е за жал во неколку градови, меѓу кои и во Кавадарци е присутна и е потребна. Ние ќе се здружиме заеднички не само со локалната самоуправа партнерски, но и со граѓаните, за да ја намалиме емисијата на штетни гасови во атмосферата, рече тој. Председателот на Регионалниот еколошки центар Екоживот, екоцентар од Кавадарци, Роберто Паризов, беше дециден дека се против отварањето на рудник на планината Кожув. Тоа се наши бели дробови и извор на води за пиење. Околината на местноста Дудица, например, треба да се прогласи за заштитено подрачје, да ги заштитиме сите природни богатства во негово иднина. Нагласувајќи дека оваа средба со заменик министерот ќе биде во корист и за екологистите, и за Министерството за животна средина. Па борбата за здрава животна средина не е работа само на Министерството. Нас во Македонија ни треба една сеопфатна акција. Во овој момент во граѓанските здруженија, во невладините организации има собрано многу знаење, многу искуство. И денес овде во Кавадарци разговараме и со други здруженија од пошироко од регионот, кои што не само ги акцентираат жешките точки, еколошките критични точки, туку има и многу добри предлози како да се надминат. Министерството е спремно не само да ги сослуша, туку и во заедничка акција да ги имплементира. Често го повторам тоа, на Македонија треба еден еколошки прибе, еден момент за еколошка правда. Министерството и владата се спремни да влезат во една сеопфатна акција за здрава животна средина. Министерството има своја задача за оценка на влијанието на сите објекти што се градат врз животната средина. Тоа е стручна анализа која што се мора да се темели на стручност и на квалитет. Ние затекнавме една состојба, една реалност во Република Македонија, на издадени дозволи, на издадени потврди, на издадени концесии на многу години. Секако тие ќе бидат предмет на една ревизија, анализа, а оние што во овој момент ќе почнат да се стартуваат, ќе мора да бидат предмет на еден постојан мониторинг, на една перманентна анализа дали ги исполнуваат стандардите кои што се бараат согласно закони, согласно и европските директиви кои што сме ги транспонирали во нашите закони. Сметам дека Министерството и владата треба да превзат мерки. Има неколку мерки кои што планираме во следниот период да ги направиме, кои што се однесуваат на намалувањето на аерозагадувањето. Тоа е една постојана борба, која што за жал во Кавадарци заедно со Скопје, Битолите, тоа е најизразена. И ние ќе се придружиме заеднички, партнерски, не само со локалната самоуправа и со граѓаните, да ја намалиме емисијата на штетните гасови во воздухот. Сакавме да го приближиме Министерството за животна средина кон актуелните еколошки теми, загадување на води, загадување на почва, загадување на воздух, сите можни облици на загадување и можни решенија кои што можеме заедно да ги понудиме, за да имаме една поздрава животна средина во Кавадарци. Имаме многу загадувачи, имаме повеќе облици на загадување, али тоа сепак треба се донесе една национална стратегија и проблемите на Кавадарци да влезат во состав на таа национална стратегија за решавање на еколошките проблеми. Ние сме против отварање било какви рудници на нашата планина, бидејќи таа ни представува филтер на
представува бели дробови на, на општината, ни представува извор на води од, од извор на, за вода за пиење од, на, на трите општини и како екоживот сме против отварање на било кој каков рудник, но важно да се, на, да се напомене за, за Дудица дека тоа треба да се прогласи како како решение да се прогласи за заштитено подрачје, да си обезбедиме еден понатамошен извор на, на вода, да нема, да нема било какво искористување, пореметување на, на стабилността на животна средина и само на тој начин можеме да, да гарантираме за, за добра, живот, добра и здрава животна средина. Сметаме дека средбата ќе вроди со плод и дека може би нема да биде прва и нема да биде последна, сигурно, бидејќи има интерес од двете страни и од еколошките организации и од страна на Министерството, бидејќи тие може да ги слушнат конкретните проблеми од самите терени и може да слушнат за наши предлози на решение кои што ние можеме да ги понудиме кон нив како Министерство, како како властодавец да ги превземат за да немаме више поголеми еколошки параметри во, во општините. Главен проблем моментално во Велес околу животната средина е загадувањето на почвата. За жал, воздухот и водата имаат способност за самопрочистуваат, меѓутоа и после е веќе 14 години од затворањето на топилница, почвата е се уште ужасно загадена во Велес. Со тоа се загадуваат зелените земјоделски производи кои што се произведуваат на велешките ниви, а со тоа директно се загадуваат и луѓето кои што ги конзумираат и во Велес и во цела Македонија, па ако се извезуваат и надвор. Нашите последни анализи покажуваат енормно загадување и со олово, и со кадмиум, и со цинк, и одлична способност на растенијата за деконтаминација. Меѓутоа, главниот е проблем останува кадмиумот, кој што, чисто највисоки вредности не можеме да ги доловиме. Например, во централното градско подрачје е некаде околу 13 милиграми на килограм, околу топилница, каде што испитуваме, ние се движи од 17 па до 24 милиграми на килограм, пресметате колку пати е тоа над дозволеното, кој што е 0,8. Кадмиумот е канцероген елемент кој што е навистина опасен, а огромни концентрации се наоѓаат во растенијата, така да мислам дека подитно е потребна интервенција, поддршка и помош од страна на државата, пред се Министерството за животна средина, па и релевантните институции како земјоделие и здравство, за да се запре ова уништување на луѓето во Велес, кој што, кој што реков е присутно и после 14 години од затворањето на топилница. Thank you.